Mladiti talentirani muzičarki Dragica Minova i Viktorija Simeonova se vo konkurencija za pobednici na online natpreварот Ново име, што во целост го реализираат компаниите HTL Македонија и брендовите членки на групацијата Новоматик. Тие учествуваат со своје видео во кое Викторија свири на гитара, а Драгица пее и се борат за освојување на првото место кое ќе им донесе награда од 2500 евра. Гласањето започнува онлайн на 16 јули и тие ја бараат поддршката од граѓаните на Кочани и пошироко со давање глас на линкот со предходно најавување. Јас и Даци се пријавивме на надпреварот со едно име, надпреварот Нов, се вика Ново име. На надпреварот може да се пријават млади лица кои се талентирани и не се ограничени каков талент тоа може да биде. Било каков имаме, потребно е да пратиме само видео во кој ќе го истакнеме нашиот талент, а потоа преку гласање од страна на народот ќе одлучат кој е победникот. Јас свирам на гитара веќе 5 години, со Даци се познаваме и дружиме веќе 3 години и свираме заедно, се забавуваме, а веќе сакаме и да почнеме со настапи на локално ниво, веќе почнавме во некои кафичи и барови, па се надевам дека имаме поддршката од народ. Ние се представивме со песната I Will Survive, а веќе со Викторија се дружиме 3 години, како што каже и таа. И гласањето почнува од 16 јули. Се надевам дека ќе имаме и поддршката од народот. И наградата е парична, односно 2500 евра. Нашите планови се многу големи, веќе полека се остваруваат и почнуваме со свирки, така и ќе продолжиме понатаму. Јас одев порано, првен свирев на гитара, потоа свирев на клавир, но потоа се откажув од тоа и продолжив со пеењето, а Викторија свира на гитара. И двете девојки учат медицина, средно образование, но љубовта кон музиката им се пројавува од мали ноза и не се откажуваат, туку ја надоградуваат. Подготвија и нова композиција и песна поврзана со здравствената криза со COVID-19 под наслов Корона, која за кратко време ќе ја промовираат во јавноста. Ново име е нов проект со желба да се подржат и охрабрат младите од Македонија да го представат својот талент и да добијат подршка за негово унапредување во вредност од 2500 евра. Ова е втор круг на пријавување и одржување на онлайн надпреварот, првиот се реализираше во јуни.